И исто така инсистирам да се погледнат документите. Костадинов, не може да ни ги дадете, туку морате да ни ги дадете. Значи, ние сме членови на комисијата. Документите се доставени до комисијата, не до вас како претседател, не до службите. Да, знам дека се ставени на веб, но исто така и јас знам, а и вие многу подобро знаете, бидејќи сте подолго во парламентот, дека многу често се случува нешто што е ставено на веб од технички причини, не обвинувам никого, да не е потполно. Затоа инсистирам да се прегледуваат од сите колеги кои што сакаат да ги погледнат документите, бидејќи во овој случај можеби госпоѓа Мјаки има доставено државјанство, можеби не е ставено на интернет. По ова што сега имавме прилика да го дискутираме и да го видиме од доставените документи, жената нема државјанство, што значи дека не може да биде член на комисија. И имаме 44 луѓе на кои што се однесува исто тоа што го зборам. И не можеме ние ради такви процедурални пропусти да си дозволиме некого да исклучуваме или да пуштиме да помине. И обврска е да ни ги доставите документи во оригинал да ги видиме, за да знаеме што е доставено, што не, врз основа на што ќе одлучуваме. Дали некој ги исполнува или не условите. Благодарам.